Пет починати пациенти по компликации на ковид-19 во клиничката болница во Тетово во текот на изминатото деноноќие. Најмладата е 39-годишна жена која имала претходно хронично заболување. На болничко лекување се 124 пациенти. Иако со мала нијанса на подобрување, состојбата со пандемијата во Тетовскиот регион сѐ уште е критична, оценува доктор Гзим Нуредини, координатор на ковид центарот. За 24 часа сме имале нови 16 приеми. А што се однесува за моментални хоспитализации, имаме 124 пациенти, од кои 123 се на кислородна поддршка, а за жал сме имале пет пациенти починати, од кои сите, значи, невакцинирани, а најмлада е на 39 годишна жена е, 39, која имаше со коморбидитети, некоја ендокринолошка болест. Доктор Нуредини вели дека граѓаните треба да се вакцинираат за да не го продолжат ланецот на ширење на заразата, особено поради фактот дека најголем број од хоспитализираните, но и починатите, не се вакцинирани. Би рекол дека и невакцинирањето значи ти си дел од пренос на заразата. Не знам како би го дефинирал, можеби е малку грубо, али навистина треба сите граѓани да знаат дека единствен начин за да се пресече овој ланец на инфекции е вакцинацијата, без обзира колку проценти, дали 80, 70, 90, како и да е, ти ќе бидеш, значи, дел од прекин на тој ланец на пренос на ова зараза. Иначе, ние вака може уште 2-3 години да одиме и не знаеме каде ќе биде крајот. А од другата страна, видите, секој ден имаме 5, 7, 3, 10 мртви, тоа не е мала бројка. Инаку, бројките на ново дијагностицирани во Тетовскиот регион секојдневно растат. Во ковид статистиката вчера беа регистрирани 110 нови случаи, со што активно болни се 2038 лица.